денес во посета на општина Прилеп е заменик министерот за образование господинот Петар Атанасов, кој што денес дојде во нашата општина да разговараме малку за образовниот систем во нашиот град, во нашата држава и како тоа да се најде начин да се подобри начинот на образованието, нагледните средства, инфраструктурата што требат во нашите училишта и токму тога сме дојдени во основното училиште Кире Гавриловски, каде што ќе проговориме за образовниот систем во ова училиште, што е направено и што треба да се направи понатаму. Може да се пофалиме дека заедно со општината одвои доста ресурси, над 3,5 милиони денари во изминатава година. Реконструирани се тоалетите, горните училници, над 10 училници се реконструирани и сето она што е во првиот приоритет инфраструктура во образованието. Ќе продолжиме со инвестиции, ние интензивно работиме и во Министерството за образование и Агенцијата за млади и спорт, но и другите институции во владата, да се повеќе вложуваме во реконструкција на училиштата, како основни, така и средни, во доизградба и изградба на училишни спортски сали. Агенцијата за млади и спорт ги интензивира работите во наредниот период да се градат 14 училишни базени, но работиме и заедно со Министерството за финансии, обезбедивме ресурси преку една германска банка за да ги реконструираме сите ученички и студентски домови, да направиме многу повеќе во наредниве неколку месеци наредната година, се со цел образовната инфраструктура да ја подобриме, затоа што од тука почнува образованието. Истовремено работиме во Министерството за образование и на промена и на осовременување на сите наставни планови програми во средното стручно образование, но за тоа ќе имаме прилика во наредниот период. Од септември стартуваме со сосема нови училишни програми во средното стручно образование, со нови квалификации, занимања, со нови содржини и се надеваме дека ќе успееме како образование да го поддржиме и општеството и локалната заедница, но и да обезбедиме за пазарот на трудот многу поспремни и поквалитетни кадри за да може што побрзо да се вработуваат. Со Агенцијата за млади и спорт, заедно со Министерството за образование, имаме во план да ја направиме и таа сала и веќе се подготвуваат и проектот, но да се надеваме дека во наредниот период што побрзо тоа ќе успееме да го направиме, затоа што веќе во Министерството за образование имаме проектна единица што гради 145 спортски сали, но се надевам дека и овие уште 50-60 сали кои ни се планирани дека ќе успееме да ги направиме, но еве да ги убрзаме и тие работи. Средства има, финанси има, треба да работиме поорганизирано. Нашето училиште е централно градско училиште кое што има голем број на ученици и постојано се труди да ги следи сите оние современи текови, така да вклучено е во голем број на проекти, меѓу кои би ги спомнала најважните: училишта на 21. век, примена на микробитови и критичко размислување. Исто така во мултидисциплинарен проект заедно со Технички факултет и Економски факултет, кои што бара да одредат одредени идејни сообраќајни решенија за поголема безбедност на учениците од дома до училиштето и назад. Во тек е акциско истражување за она негативна појава која што е честа, стоп за булинг, меѓуврсничко насилство, благодарение на стручната служба. Како што истакна заменик министерот, направени се голем број на промени, реконструкции за подобрување на инфраструктурата. Обезбедена е и машина за темелно чистење на подовите, со што се подобрени хигиенските услови. Она што останува и е најважно, тоа е нашата најважна, најголема цел, тоа е изградбата на физкултурна сала, истакнувајќи го нештото дека нашето училиште е едно од најстарите училишта, кој почнал да работи одамна, од 1960 година и е единствено што нема физкултурна сала и покрај големиот број на резултати кои што се добијани во спортот. Меѓутоа, секако со помош на Министерството за образование, агенцијата и локалната се надеваме дека во блиска иднина ќе започне изградбата на физкултурна сала.